Компанијата Pro Solution од Скопје е успешен пример за користење на мерките за вработување кои се реализираат преку Агенцијата за вработување. Со помош на мерката кредитирање на правни субјекти, компанијата отворила шест работни места, додека со мерката финансиска помош за мали и средни претпријатија отворила едно работно место. При тоа таа ги користела и поволностите на проектот Македонија вработува за ослободување од плаќање придонеси. Компанијата има 10 вработени, а 70% од вработените лица се со помош на мерките за вработување. Фирмата Pro Solution Duel, значи, се занимава со производство на бланко и брендирани фискални ролни месарска хартија. Користевме од мерките кредитирање на вработување на млади лица до 29 години и над 29 години. Исто така тоа ни помогна за инвестиција во нова опрема. Од мерките на владата исто користевме и Македонија вработува 1 и Македонија вработува 2, што исто така е голема поддршка за фирмите кои што се во развој како нашава. Директорката на Агенцијата за вработување Слободанка Алексовска истакна дека мерките за вработување даваат резултати, односно им помагаат на компаниите да отварат нови работни места. Преку мерката кредитирање на правни лица, секоја компанија која што сака да вработи лица добива по 3000 евра кредит или 4000 евра за вработено младо лице до 29 години со период на враќање на средствата, грејс период од една година и 1% годишна камата. Досега веќе 19 компании за вработување на 14 невработени лица аплицирале во 2017 година во првиот јавен оглас кредитирање на правни лица. Градоначалникот на општина Аеродром Ивица Коневски истакна дека благодарение на државната поддршка, невработеноста во општина Аеродром во последните 10 години е преполовена. Како резултат на овие мерки, морам да кажам дека во општина Аеродром резултатот е преполовување, речиси дуплиран е бројот на лица кои што се, дуплиран во делот на намалување на бројот на лица кои што се невработени, или тој број на невработени е намален за 47%. Алексовска истакна дека голем е интересот на компаниите и невработените лица за мерките за вработување. Информираше дека со Македонија вработува 2 досега се отворени 5300 работни места, додека пак за мерката грантови за самовработување аплицирале 1300 лица.